Значи, направен е компромис у 2001 за нормализирање на односите и почитување едни со други. Ја не знам до каде мислите дека со вакви коментари ќе стигнеме. Ако сакате да се распадне оваа држава, океј. Ако ви е таа идејата, ма што правиме после? После вие ќе си ги извадите очите за ова парче земја. Друго, ние сме у процес, не само ние као Македонци, на исчезнување, сите околни држави, и Албанија и Бугарија. Па Бугарија пред да влезе во Европската унија имаше накај 9 милиони население. Сега Бугарија има некаде околу 6,5 милиони кои што се у секој момент у Бугарија. Па Албанија има изгубено 2,2 милиони население. Ние треба да се натпреваруваме со идеи, не треба да се натпреваруваме кој е подобар. Ние треба да гледаме да си го направиме тоа после авлијата подобро. Ја не знам што се има сменето на подобро, еве, за најголем дел од луѓето кои што живеат у Западна Македонија, откако се формирала ДУИ. Еве, нека ми пише некој коментар конкретно, е, ова се направи, ја живеам подобро. Не ви ги разбирам муабетиве. И ова соопштение на ДУИ се за да се отвараат вакви муабети. У суштина ние паднавме на финтата. Што ако се федерализира држава? Што ќе добијат, не знам, Албанците у Тетово? Поише него тоа што го имаат сега. Што ќе добијат Албанците, еве, у Гостивар? Најконкретно да прашаме, кој што е една од најзадолжените општини во оваа држава. Се федерализираме тогаш, така? Кој ќе помогне за да се врати долгот на општина Гостивар? На пример, кој што е у милиони евра. Мислам дека само јавното комунално претпријатие должи 100 милиони денари беше. Да. Малце треба да бидеме реални. Пошто овие теми се опасни за коментирање. Ја не знам што мислите дека тоа некој некого прави поголем патриот. Веројатно сите еден ден ќе станеме дел од Европската унија. Која е поентата за ова што го правиме? Која беше поентата за војните у 90-тите? Која беше поентата за 2001? Ако, нели, сите се стремиме како регион да станеме дел од Европска унија. Па Европска унија се движи во насоката да стане федерација. Што е поентава на ова? Сакате па да се тепаме, да се колеме? Кај е крајот на тоа?